Па, искрено да ви кажам, не. Не сум плашлив тип, меѓутоа ја разбирам ситуацијава, ги сваќам луѓево. Тоа е тоа, неминовност. Не, зашто ја го доживеав тој скопскиот 63-та година, така да се навикнавме. И сега овие градбиве се за мене сигурни, зашто после земјотресот почна да се гради онака како што треба, сеизмички, така да не се плашам. Воопшто. Привремен страв само и толку, поминува. Не, не стравувам. Не знам, па сега што и да се случи, тоа е. Нема човек што од потрес не стравува. Меѓувремено, овде кај нас е сега мирно и, што знам, ги жалам охриѓани што ќе им се расипе сезоната. Па, искрено кажано, не планирам нигде да идам ова лето, но секако во Охрид не би одела. Еве, на пример, сестра ми сакаше да оди, меѓутоа реши да не оди, баш поради тие потреси. Сите за пари не ќе дојдат да рискираат, ќе отиде на друго место. Ќе го избегне Охрид. Бар така претпоставувам, не сум сигурен. Па, дека нема, помалку туристи ќе одат. Мислам дека и од надвор и од овде, сепак, не знам, мислам дека така ќе биде.